еден мал состав со последични реченици. Меѓу тоа што ти се случиле во е-училницата. Одлично, наставничка, ќе ја добијате мојата домашна задача. А може истиот предизвик да им го пренесеме и на децата? Да, во секој случај, пишувајте. Во секој случај, забавувајте се. Во секој случај, имате интернет страници кои што можете да ги превртувате. Можете да се занимавате со дигиталниот правопис. Можете со дигиталниот речник. Но секако, јас ви препорачувам една книга која што е многу важна да се прочита во животот. А тоа е, еве, за помалечките нека биде Хајди, да бидат во природата. Хајди ми е многу омилена, една од омилените книги, Хајди од Јохана Шпири. Значи, ние мораме да направиме... Пипи до Јочорап. Така, мора да завршиме со овој час на станичке. Ви благодарам многу. И благодарам и на вас. Имајте убав викенд. Дедо Менде, оди да јадеш. Јас огладне! Поздрав деца, одам јас малце да шлопнам нешто, се гледаме подоцна. Јуху! Драги наши дечиња, да се оддалечате, ве молам, да ги запазиме мерките што ни ги препорачува владата. Драги наши дечиња, денеска зборувавме за професии и ни дојдоа гости кои што имаат некои несакојнени професии, но нормално пред да кажат гостите кои се и што се, ние нашите правила да се ги испочитуваме во нашата училница. Здраво, наши драги гости! Здраво! Денеска го имаме премиерот на нашата држава и министерот за образование и наука. Така? Така. Така е. Како сте? Добри. Добри. Активни овие дена и сите како и секој граѓанин и деца. Знаете што, мене ми дојде една идеја, бидејќи ние во нашата училница ни доаѓаат наставници кои што ни спрашуваат нас учениците. Сега вие да бирате во функција на ученици, а јас како наставничка и да ви поставувам некои прашања. Ајде. Дали би сакала? Дали би се согласила? Може, зашто? Па еве да речеме, прво прашање нека биде дали вие се сеќавате на вашата прва учителка или учител, или која ви била омилена учителка или учител? Се сеќавам, како не? Да? Да. Љубица Љубенко, од Куманово, ми беше прва наставничка во предучилишно, во забавиште. Инаку, од прво до четврто ми беше Вита Крстевска. Вита Крстевска? Да. Класен раководител ми беше Момчило Аврамовски. Така? Основното училиште, браќа и младиновци во Куманово. Така, сте имали сите петки? Да. Право. И јас. Се сеќаваме како не од забавиште, каде реалити, воспитувачка во основно од прво, како прво оделение Феми и Мери, кои и двајцата за жал се починати, не се меѓу нас, но се сеќаваме бидејќи тие не воделе низ животот, првите основни, да кажеме, знаење од нив сме ги добиле. Така. Добро, друго што да ве прашам, еве да ве прашам кој ви бил ваш умилен предмет? Па најмногу ја сакав историјата, социологијата во тој дел. И тоа е најмногу бе посветен во тој момент на учењето и во основното и во средното образование и ми беше корисно после за на факултет. Така. Здраво, Золинче, како е? Дедо Менде, имам гости. Опа, имаме гости, здраво гости. Како сте ни? Добро дојдовте. Познати ти се гостите од вести од телевизија. Имам едно прашање за гостите. Повели за мене. Јас сум возрасен човек, треба да одам дома. Да? Така да, што да правам ако ме фати некој надвор, сега треба да сум дома. Потивко, Дедо Менде, потивко. Имате да ми дадете совет. Мора да останете дома во периодот кога е забрането да се движите. Да, знам! Заради тоа што тоа е добро за вас, за вашето здраве и за семејството. Знам, она мојата ме прати да одам до пазар, да испазарам, да направам се, но задоцни! Затоа најдобро, мој предлог е да направиме едно селфи, ако некој ме сопре, ќе ја покажам сликата со вас, може? Не е добро тоа. Зошто? Затоа што треба да ги почитуваме правилата. Знам, но се на секој случај. Нема да успе, а? Нема да успе. Нема да успе, джаби и селфи и се друго. Така. Добро, јас ве поздравувам, морам да одам.
Ма дедо Минда, остани со нас уште малку. Да останам уште малку. Остани дедо Минда, ќе се одјавиме сите вака. Денеска премиерот и министерот на нас се во функција на ученици и ние има поставуваме прашања. Кажи колку е тоа добро. И имаме првата прилика да бидеме над вас, како се кажува тоа. Детски да се изразам. Требаше да дојдете пред малку кога учевме за функции, математики, да сложени видим, теории, да видиме колку се сеќавате на математика. Граматика! Значи, дали вие се сеќавате на некоја умилена лекција? Лице, чекај, еден метар, добро е? Добро се држи. Има. Добро е? Дали вие се сеќавате на некоја умилена лекција, која што ви можела вака во кратки црти да ни ја раскажете? Премиера? Е, се сеќавам на многу лекции кои што сме ги учеле во основното и во средното образование, секако и на факултет по многу од предметите. Јас навистина се сеќам со една огромна почит на еден професор кој што ни предаваше математика во основното образование за неговите темелни часови кои што ги држеше добро разјаснети лекции, се со цел добро да ги запаметат учениците. Тоа беше професорот Драгиша Димитријевиќ, исто така што предаваше математика од Куманов, кој што за жал не е веќе меѓу нас. И тоа, наистина, тоа ми остава печаток таквите лекции, редот, дисциплината која што беше на часот во училиштето и мислам дека со тоа доаѓаш и многу голем успех. Вие, министра? Повеќе лекции, повеќе теми, на повеќе омилени предмети, повеќе сум сакал мачин јазик и литература, па светска книжевност, Ернест Хемингуеј, Франц Кафка и други познати нели писатели, но и во географија и историја, на пример, повеќе време посветивме на географија и за клима, климатски услови, за население, па учествувавме на надпревари и така натаму. Има повеќе теми. Така, одлично. Повеќе лекции. Супер. Од најдобри наставници. Детството е период кога сите ние многу учиме и ни остануваат многу. Опа, пардон, линче. Стара коска. И ни остануваат многу лекции во сеќавањето. Значи, во овие денови ние постојано и децата дури ве гледаат вас на телевизија затоа што се праќаат некои пораки за предпазливост. Моментално сме во една чувствителен период. Можете ли да им кажете на децата и на нас сите како ние да се заштитиме, како да се однесуваме во ова време? Мислам дека е најдобро да почитуваме тоа што ни го кажуваат лекарите, тие кои што најдобро знаат што е добро за нашето здравје и како да се заштитиме и себе си, нашите семејства, како и генерално и околината. Многу е важно да имаме одржување редовно на хигиената и на личната и на домашната хигиена, да останеме колку што е можно повеќе дома, сега е време за дома, не за движење, да направиме се што е потребно во делот на преземање на тие заштитни мерки и внатре во семејството, да немаме контакти со други луѓе од надвор, ако излегуваме случајно по некоја потреба, да не се групираме повеќе од 5 лица во група, дури ако е можно и тоа да биде самостојно шетање со еден од родителите за децава, заради тоа што ако не ги почитуваме овие правила, ни се зголемува и ризикот од инфекцијата. Така да, најдоброто правило е да почитуваме тоа што ни кажуваат лекарите. Ако почитуваме, ако бидеме дисциплинирани, ќе нема ниту ризик по нашето здравје. Така. Значи во право била она мојана што ме тера да си дојдам дома. А мене не ми се седи дома со неа. Морам да одам со кај неа. А како да речеме, како вие го поминувате овој период на изолација, кога не морате да излегувате на телевизија пред камери? Еве, вие, министра, кажете. На работа со премиерот, со другите колеги, така? Сабајле. Значи, вие работите? Разговараме за ТВ училница, за подобрување на квалитетот на наставата, за нашите деца, за ангажманот на нашите деца, преку е-настава, преку онлайн настава, па комуницираме со директорите на училиштата, со наставниците.
им даваме мотивација, потик да продолжи образовната надградба на нашите деца, на нашите ученици. Но особено за тебе, училница, со премиерот и со другите колеги, речи си секоја седница на владата дискутирам, а седниците на влада речи си секој дневно. Значи, не речи си туку секој нашата ТВ училница е присутна на вашите вашата, седници на влада. Нашата, гледате заедничка. Деца колку сме важни. Ето, за нас е најважно да правиме се за еднината. Така? А бидејќи децата се еднината на една држава, затоа и многу дискутираме во овој правец. Како сега да им овозможиме да следат настава, да се едуцираат, да тие навики кои што ги има во училиштето да продолжат и од дома. Иако ние сме, речи си, постојано на работа, ама тие заштитни мерки кои што ги кажуваме овде, си ги почитуваме во нашите работни постојања. Така? И држиме расстојанија, а не играте никакви игри? Дезинфекции и такви работи. Секој дневни игри играме во делот на тоа како да се справиме со ситуацијата. Ја сум сигурен дека сваќате како игра. Јас сум сигурен дека ќе пройде и ова и дека што побрзо ќе се вратиме во нашиот нормален начин на функционирање. Така. Ќе можеме имаме... да четеме, да се дружиме и се што. Ние овде нашата ТВ училница ви спремавме и подароци. Обично на нас наставниците ни даваат подароци како ученици, а затоа што вие бевте добри ученици, односно одлични ученици, ви подаруваме. Сега не знам како се процедурите или да го оставам јас, па вие да го взимате. Благодарам. Подарокот од ТВ училница. Ова беа техничкиот премиер на Република Северна Македонија, господинот Оливер Спасовски, и министерот за образование и наука, господинот Арбер Адеми. Ние се одјавуваме нашата ТВ училница, се гледаме од понеделник со нов распоред Дедоменда. Поздрав, дечки! Се гледаме! Јухи, јухи! Поздрав. Поздрав!